Штип до година ќе троши над 15 милиони евра. За власта, буџетот е развоен, зашто предвидува многу активности кои од Штип ќе направат достоинствено место за живење. Некаде половина од буџетот, скоро 50%, оди за капитални инвестиции. Значи, целта ни е едната година да завршиме многу важни проекти, да ги доасфалтираме сите улици во градот, тоа е битно, да почнеме со уредување на реката Брегалница во делот на 8 ноември, да донесеме вода за пиење во населбите Чадаклија, Балканска Македонка, да довршиме канализацијата и асфалтирањето на улиците во населбата Стар Карорме, да направиме нова конекција и обиколница околу Штип, тоа е многу битен проект. Гаранција за солидно направениот буџет, советниците од ВМРО гледаат во големиот број на усвоени програми кои се работени согласно потребите на Штип, но и на граѓаните. Програма за уредување на градежно земјиште, за спорт, за култура и така натаму, програми кои што се работени во соработка со граѓаните, кои што се отворени, програми кои што се изработени со нивни предлози. Јас се надевам дека ние како совет, на наредниот совет што ќе дојде после нас, ќе му оставиме една добра сегашност. Но вака не мислат советниците од опозицијата. Според нив, годинава буџетот е трошење на многу пари за ништо работа. Воопшто, развојната компонента во овој буџет не е застапена. Напротив, ова не е буџет, значи, за развој, туку во многу нешта представува буџет за преживување. Доволно е само да ги погледнем бројките во делот на капиталните расходи, кои што да, номинално изнесуваат околу 43%, меѓутоа од основниот буџет, кој што изнесува околу 500 милиона денари. Инаку, буџетот на Штип во главниот дел е за 1,5% поголем од лани, додека основниот дел е зголемен за 5%. Најмногу приходи се очекуваат од даноци и продажба на градежно земјиште.